Штипските социјалдемократи на денешната пресконференција со реакција до јавното претпријатие Македонски шуми сметаат дека Македонски шуми се соочуваат со недостиг на дрво. Граѓаните кои пред повеќе месеци имаа уплатено за дрва во јавното претпријатие Македонски шуми, истите не ги добија. До ден денес немаат никакво известување зошто огревно дрво не добија. Сега истите тие граѓани се приморани да плаќаат и до 4000 денари за 1 метар кубен огревно дрво од приватни добавувачи, што е далеку повисока цена од цената на чинење на јавното претпријатие Македонски шуми. Ова претставува сериозен удар врз нивниот стандард. Нема објаснување од Македонски шуми зошто нема дрва. Оттука се наметнува сомнежот дали некој не создава недостиг на огревно дрво за да се богатат одредени приватни добавувачи. Над 5000 метри кубни огревно дрво моментално недостасуваат за граѓаните на Штип. Ветувањата од јавното претпријатие Македонски шуми дека на граѓаните кои што не добиле дрва наводно ќе им бидат вратени парите не го решава проблемот. Бараме раководството на јавното претпријатие Македонски шуми да објасни што се случи и поради што граѓаните се оставени без дрва за огрев. Од шумското претпријатие Серта од Штип велат дека иако се од најмалите претпријатија и се со ограничени количини на дрво, сепак сите граѓани ќе бидат снабдени со дрва. Македонски шуми одговорно тврдиме дека сите побарувања на огревно дрво во општина Штип ќе бидат задоволени. Имаме и редовни консултации со менаџментот на Македонски шуми. Овие количини се мали, остануваат уште мал дел да бидат реализирани и да бидат донесени. Според наши проценки се надеваме дека до 15 ноември можат сите граѓани да бидат задоволени со потребите на огревно дрво од Македонски шуми. Дрвата, како јавно претпријатие, имаме наша цена, таа изнесува 2371 денар за метар просторен за буката и тоа ни е наша официјална цена на Македонски шуми. Една од главните причини за недостиг на огревно дрво се и дрвократците, но со вклучување на нови мерки и стратегии и ваквиот проблем ќе се надмине, велат од Македонски шуми.